Ова пехарче може би и ќе остане тука во студиото по завршувањето на емисијата, ќе видиме. Пехарот е од Европското првенство за средношколци, првото европско првенство кошаркарско за средни школи, кое имавме чест да се одржи во Македонија и на кое победник е нашето македонско Скопско средно училиште СУГС Никола Карев. Тројца представници од ова средно училиште се гости денеска во студиото. Тоа е професорот, наставникот по физичко Венцислав Рангелов. Физичко е по-старо, како е по-ново? Спорт и спортски активности. Спорт и спортски активности. И Коста Кириловски и Ангел Стојанов, кои што се активни кошаркари и кои што се дел од тимот кој што триумфира на европско првенство. Нема шампањско, нема пиво, нема ништо. Пиевте нешто од пехарот или не? Не стигнавме да не стигнавте, добро, и мали сте се уште. Може нешто безалкохолно, цедевита евентуално. Професоре, ќе ве ословам. Дали сте, сигурно сте задоволни, дали очекувавте ваков расплет на првиот турнир и ете македонска екипа да го освои пехарот и тоа да биде токму Никола Карев? Па не очекував сега во старт, дека не ги знаевме екипите, но јас лично верував во децата дека може да направат добар резултат. Уште повеќе со тоа што веќе втора година поред освојуваме и градско и државно првенство, и тоа убедливо и на градските и на државните првенства најдобри се деца од Карев, кошаркарите. Така да по правилникот на Федерација на училишен спорт, кој е најдобриот од државата, може да учествува на меѓународни надпревари, што ги организира и СЕФ, дали е тоа Олимпијада, светско првенство, во случајов европско. Така да ние се пријавивме да учествуваме и постигнавме огромен резултат. Немате пораз долго, со години, од 2018-та? Од 2018-та, да. Тогаш бевме втори на државно и од тогаш Карев, кошаркарската екипа на Никола Карев, нема пораз. И оваа година и минатата, како што ја кажав, бевме прваци. Еве и на европско го завршивме без пораз. Убедливо сите ги победувавме и така. Продолжете така. Не мора сега константно да сте први, па нека видат и другите малку белден, нели ги. Не, и до година ќе биде. И до година, добро, хет-трик. Ќе почнеме со Коста Кириловски, кошаркар искусен во споредба со нели останатите ученици кои што не се занимаваат со овој спорт. Како помина турнирот кој што беа представниците на организаторот на Федерацијата за училишни спортови, беа во студиото, го најавивме кошаркарскиот турнир како прв кој што се одржа токму во Македонија, прв во историјата кој што се одржа токму во Македонија. Според нив целта на турнирот, а и според сите, нели, според јавноста е била не толку спортска, колку што била едукативна и за дружење на младите. Меѓутоа, како вие кошаркарите го доживеавте турнирот? Што ви беше примарно? Тие вечерите со културни активности или моментите кога го правевте на што најдобро го знаевте? Па не, ние прво гледавме кон првото место, кон медалјот, после кон се друго, после кон дружбата и така. Беше ли тешко, лесно, сложено, едноставно да се игра со репрезентации, со селекции школски кои што не ги знаете, кои што ги немате видено од претходно? Па беше тешко, со Чешка најтешко ни беше, другите полесно така прави. Ангел исто така активен кошаркар, исто така искусен во споредба, нели, кажавме со останатите кои што не се занимаваат со овој спорт на оваа средношколска возраст. Колку е предност тоа што играш во работнички? Колку е предност тоа што ја живееш кошарката секојдневно во надпреварите во школските селекции? Во споредба со другите ученици, нели? Ние како веќе скоро професионални кошаркари, може да се каже, имаме тренинзи по 2, некогаш 3 пати во денот, така што за разлика од другите деца, ученици што учат во школото, сме многу понапред во кошарка. Како помина искуството со овој турнир? Сега вие потајно кажа Коста дека кон пехарот и медалите сте биле насочени кон златото. Како вие потајно од надпревар во надпревар го гледавте турнирот, предизвиците?
Па на почетокот кога влеговме во првенството, бидејќи не знаевме на кое ниво се екипите и репрезентациите од другите држави, прво целевме кон да освоиме било каква медалја, но после првиот натпревар со Чешка, во која тие се школа со која стрикно е се насочени кон само кошарка, кога успеавме да ги победиме, свативме дека имаме шанси да го освоиме првото место, што на крај успеавме и во финалето против Чешка. Во најсилен состав дојдоа чесите или не знаете во каков состав беа? Па колку што знам, бидејќи првенството беше до 18 години, до сите деца до 18 години да дојдоа во најсилен состав. Рангелов, колку е важно за средношколците да посетуваат вон наставни активности, нема да кажеме вон школски, туку вон наставни активности, и колку е важен спортот за развојот на децата до 18 години? Е едно едукативно-педагошко прашање, просветителско прашање. Многу е важно секако да се занимаваат со спорт, не само во училиштето, него и приватно, нели, да се и да не мора тоа да биде професионално и рекреативно, да биде сами да си одат да пешачат, да возат точак, не знам, да трчаат или да се занимаваат со некој колективен спорт. Кај нас е во нашето училиште, во Никола Карев, се обрнало големо внимание за овие активности. Секоја година се пријавуваме во сите екипи кошарка, фудбал, ракомет, одбојка и во машка и во женска конкуренција. Исто може да кажем дека и во градот имаме доста од училиштата екипи кои што се пријавуваат. Оваа година, знам, само во регион Скопје имаше во овие 4 спорта преку 300 надпревари одигран. Значи, тука се ангажираат и деца кои се занимаваат со овој спорт, кои тренираат во клубови, но и деца кои имаат желба да играат за училишните екипи. Во минатото, некогаш, кога ние бевме ученици, зборувам за мојата генерација, кога е сега во петата деценија од животот, надпреварите, средношколските, основните, тие мали олимписки игри и така натаму, беа на високо ниво, на високо рамниште, беа одлично организирани, беа извор на таленти, беа места каде што се градеше младината, здравата младина во тие години. Како е сега на нивото градско, државно, општинско и така натаму? Имате ли доволен број, добро ли е организирано сето тоа? Има ли доволен број надпревари? Има ли можност за овие деца да ја испразнат својата енергија некаде, а тоа да биде во спортот, нели се разбира, да биде сето тоа корисно? Има последните 10 години Федерација на училишен спорт, начело со председателот Александар Туфекџиевски, направија големи напори. Професор, инаку. Да, професорот. Направија големи напори околу организацијата на надпреварите. И сега е одлично организирано. Во држава поделени се на 3 региони, Исток, Запад и Скопски регион. Во секоја има зонски надпревари, па потоа се иде на регионално, па победниците од регионално на државно. И зголемен е бројот на учесници на екипи на училишта, благодарејќи на таквата организација на Федерација на училишен спорт на Македонија. Коста, ви пречи ли тоа што сте спортисти во образованието или ви помага? Изворно, директно од еден ученик да чуеме, дали тренинзите ви пречат во текот на денот, имате ли време да учите, наоѓате ли време да ги споите двете нешта кои се подеднакво важни за еден млад човек? Па не ни пречи, ако го може да се најде време за се, но потешко ни е за разлика од другите ученици, не е исто. Не е исто, меѓутоа, затоа, кога ќе дојде денот, сите се на трибините и ве гледаат вас долу на теренот. Која е одговорноста што ја носи еден представник на едно училиште, на едно образовно ангел институција, установа, која е одговорноста кога си долу на теренот, да го представиш во најдобро светло и играчко, и се разбира човечко, нели, своето училиште и своите соученици? Па, со оглед на тоа што ние веќе 2-3 години поред го освојуваме првото место, надпревари на такво и на европско ниво и на било какво ниво не се нешто ново за нас. Но особено кога ќе дојдат професори, ученици, кога сите доаѓаат да те поддржат, не сакаш да ги разочараш и сакаш да изиграш на највисоко ниво.
Несомнено дека изиграле на највисоко ниво, дали се дисциплинирани? Да, како и сите спортисти. Колку ви е комплицирано или не да работите со ученици на кои што не им предавате, бидејќи селекцијата се прави од сите школски години, вие од година во година се еднаш предавате на прва и на трета година, потоа втора, четврта или какви да се комбинациите. Колку можете да го усогласите сето тоа, ставовите на сите тие играчи од различни генерации, бидејќи претпоставувам го влечете најдоброто, без разлика на возраст? Па секоја година, например, сега кои ќе се запишат прва година учениците, правам селективен, избирам неколку деца и никогаш не се случило во екипава да се сите четврта година. Например, оваа година завршија четворица, ќе си одат, други сега ќе надополниме, така да не се прави празнина. Секоја година се надополнува екипата со 3-4 нови играчи. Например, Косте и Ангелова им е втора или трета година како играат за школа. Од прва почнале од втора, така да сега некои други ќе почнат од прва, втора. Имаме големо разбирање, да кажем, за овие активности на екипите на гимназијата Никола Карев и од директорот и од Па добро, директорот е од селата, нели? Така. Имаме голема поддршка, а и разбирање од професорите кои им предаваат за нивното отсуство кога имаме надпревари и тренинзи. Тренинзите обично се меѓу двете смени за да не губат многу од наставата. Поготово сега кога ќе доаѓаат финалињата, кога доаѓаат, тоаш ги ослободувам по еден час, дали прв, дали последен, за да може заедно да ги соберем. Така да функционираме добро. Коста, дали тренинзите со училишната екипа, од друга страна, бидејќи нели имате тренинзи со клубот, дали ви се товар или се добре дојде, дали учите нешто ново, нешто поинакво, дали ви е и тоа шанса некоја за доусовршување? Затоа што секое тапкање со топката е плюс знаење. Па не ни се товар, гледа професорот што полесно ги направи, знае дека имаме по 2-3 тренинга на ден. Добро е сепак за усовршување, да. Почесто работиме нешто како тимска работа, не индивидуално, добро. Така. Индивидуалното го работите во клубовите, предпоставувам, а тактиката се усовршува, нели, она школска тактика со екипата. Колку е значено за двајца спортисти што се активни кошаркари, што ја познаваат играта и што се заедно во оваа школска екипа 2-3 години, колку е значено да има континуитет меѓу соиграчите во една школска екипа? Па хемијата е нешто што не хемијата прави... предмет или хемијата кошаркарска? Кошаркарската повеќе не прави да можеме да соработуваме во игра, да се читаме, да знаеме на кого каде да ја поделиме топката, така што децата што сме повеќе време заедно, што играме веќе 2-3 години заедно, само професорот на крајот на криштата ни олеснува играта, ни кажува како да постапиме и ние сега вршиме работата. Професорот е во улога на диригентот, нели? А вие сте оркестарот на Виенската филхармонија. Професоре, какви се кошаркарите по другите предмети? Каков им е успехот, поведението на училиште? И не само кошаркарите, ајде, сите ученици кои што се дел од спортските секции. Во минатото важеа за солидни ученици. Не знам, принцип добри ученици се спортистите, некој помалку, некој повеќе, зависи колку имаат некојаш слободно време, некојаш се повеќе ангажирани во спортот, па немаат многу време за учење. Не знам, ким дојде Final Four или репрезентации, настапи и така, тогаш претпоставам немаат толку време за учење. Некојаш кога немаат активности околу спортот, посветуваат малце повеќе време на книгата, така да некој одреден баланс постои. И мислам дека добри се до сега, никогаш не сме имали проблем со спортистиве, со околу учењето и оцените. Генерално, сега ваше училиштето, меѓутоа, ајде да си го пофалите или, не знам, може би да го искритикувате. Задоволни сте од она што се случува во Никола Карев, во образовниот процес? Па задоволни сме за се. Јас сум задоволен вака од мене. Од професорите имаат разбирање дека се надпреваруваме, дека играме кошарка, дека тренираме. Задоволен сум. Ангел, колку е битно за еден спортист да се стекне со квалитетно образование? Како гледаат спортистите на едукацијата во животот? За мене образованието и со спортот е една од најважните работи, бидејќи спортот не се игра вечно. Ке заврши кариерата, треба да се има образование, треба да се има работа надвор од спортот
И треба да научиме како да се однесуваме и надвор од спортот во животот. Образованието и спортот се клучните две алки во формирањето на една фигура млада, која што треба да биде основа за едно општество, а тоа се сигурно средношколците. Професоре, ќе ни најавите ли за наредната година што ќе се случува со кошаркарската секција? Дали сега ова чудо, ќе кажеме, ова пехарче, во наводници пехарче, секој пехар е огромен, нели, огромен успех, дали ќе биде мотив повеќе за уште поплодна работа и кај децата? Секако мотив и за мене и за ние, секоја година си поставуваме некои предизвици. Предходната година беше предизвик да бидеме први на државно, за да можеме да отидеме на Олимпијада во Франција, тоа 3x3, Коста беше. Оваа година си поставивме предизвик да бидеме први на државно, за да може да идеме на европско. За следната година ќе ни биде предизвик да бидеме први на државно. 2024 има светско првенство во Макао и има во Бахрейн 3x3 Олимпијада, па сега некоја од тие две цели да отидеме, а по можност и нешто да освоиме таму.